Антикорупцијската комисија го доби договорот на владата со Бехтел и ЕНКА за изградба на коридорите 8 и 10Д. Антикорупционерите го побараа договорот од како отворија предмет поврзан со изборот на фирми за надзор и бидејќи ги исполнува условите кои ги наметна владата со класификацијата на договорот, затоа што сите членови имаат највисок степен на безбедносни сертификати. Според председателката на антикорупцијска на предметот работи тим, предметот има приоритет и станува збор за обемна документација која веќе се проверува. Го побаравме договорот, го добивме договорот, работиме на истиот, работиме на сите документи. Што значи сега анализата е во тек. Тимот е составен од четворица советници, секој е специјалист во својата област, на пример некој во јавни набавки повеќе, некој во делот за вработувањата, што имаме еден одличен истражувач што е секако е вклучен, советникот каде што поредовен пат нели се паднал по електронскиот систем се паднал предметот, членот на комисијата Катица Николовска, ја се вклучи во предметот, така што со заеднички сили ќе истираме на. Не можам да кажам некои строги рокови заради тоа што и времето ни е малку расцепкано, постојано сме вклучени во скрининзите, следната недела минатата недела Катица се врати, следната недела јас треба додам, меѓутоа тимот од советници работи, ние се координираме и кога не сме физички присутни се координираме, или технологијата дозволува. Тој предмет највеќе од сите ни тежи, така што сите сили се вложени за да биде што поврзан. Министерот за економија Крешник Бектеши ги повика и антикорупционерите и обвинителството да бидат експедитивни и што е можно побрзо да излезат со своите наоѓи. Тој е дециден дека законите во собрание ќе бидат изгласани, а реализацијата на проектот и изградбата на коридорите 8 и 10Д за министерот се веќе завршена работа. Законите ќе се усвојат, проектот ќе се реализира. И коридорот 8, и коридорот 10Д. Тоа е завршена работа и тоа треба да биде јасно за сите. Би сакал само да ги повикам да бидат поекспедитивни, имајќи го предвид дека веќе го имат договорот и да излезат со нивните наоѓи. Значи, има институции, ДКСК, обвинителство и па и другите институции, нека се ја завршат својата работа. Амбасадорката на САД, Анджела Агелер, во интервју за МИА кажа дека компанијата Бехтел работи транспарентно и според законите и ја обвини опозицијата дека критикува во отсутство на факти за да добие политички поени. Од ВМРО-ДПМН пак одговорија дека го ценат ставот на амбасадорката Агелер и начинот на кој ги штити интересите на САД и повторно побара договорот да биде јавно објавен во насока на транспарентноста и владењето на правото.